ова правно мислење, ваквото правно мислење на Врховниот суд не е Врховниот суд не се залетува со вакви правни мислења првпат. И во изминатиот период Врховниот суд знаеше да донесе некакви мислења, начални ставови и така натаму кои што не се одвествуваат на правата состојба во нашето општество. Би сакала да кажам дека ова правно мислење, кое што е толку штуро, без она што значи помош на судовите во примената на законите, го нема. Ова мислење нема да, уште повеќе што е донесено во време кога немаме одлука од другите судови, различна, па евентуално да сакаат нешто да усогласат со ова начално правно мислење. Не постои такво нешто. Но, сепак, ова мислење е донесено од највисокиот суд во државата и ќе има влијание врз пониските судови во смисла на прејудицирано решавање на споровите кои што следат. Ниеден судија нема да се осмели, освен ако, сега дозволете, има и судији со интегритет, да размислуваат поинаку од она што е кажано во тоа мислење. Но, за жал, па и самото мислење нема нешто специјално кажано.